Булеварот Маршал Тито, како што наближуваат празниците, станува нов пазар во Струмица. Се продава се и сешто, од овошје до зеленчук, гардероба, но и новогодишни украси. Ова појава која е вообичаена пред секој празник наидува на остри реакции кај струмичани по социјалните мрежи, но и продавачите кои имаат свој објектив долж булеварот. Сите тие реагираат со оглед дека станува збор за диви продавачи кои немаат никакви давачки кон државата. Тие пак тврдат дека излегле да продаваат за да може да заработат парче леп. Ви дозволуваат ли овде да продавате? Не е дозволено, али мораме. Зошто не ви дозволуваат? Пошто загрозуваме улица. Тоа е. Иначе друга причина нема. Така нема слободно јазги низ пазарите? Нема. Тоа е сезона сега. Балони продаваме, заврши нова година и ние завршуваме. Не дозволуваат. Значи секој пат многу сме малцинство, значи немаме пазар никако како што има други градови, Штип, Радовиш, Коче, не кажеме, значи ние Струмица сме без пазар. И ние сакаме като малцинство во Турско мало да имаме наш пазар. Значи да не гони некој полиција нас да сме слободни ние да се продаваме како што сите што продават. Значи јас чекувам некој помош за нас, некој пазар да се отвори да можеме ние слободно да продаваме како сите што продават. Значи тука и нема смисла да бегаме од полицајци тука со вреки и испод центар улица тука не е згодно. Што сакаме ние. Нема ли слободни тезги на пазарите? Нема слободна тезги, да има не е насано тука да бегаме од полицајци тука пред улица, пред центарот, че знаеме те не е убав излез. Не дозволуваат. Зошто не ви дозволуваат? Зашто? Не знам, не дозволуваат, но ти не е дозволено. Денешната слика не е за прв пат во Струмица. Легалните продавачи ги повикуваат надлежните институции да излезат на терен и да го расчистат метежот по булеварот Маршал Тито од диви продавачи, со оглед дека на големо се појавува нелегална трговија, односно сива економија, со што губи и општината и државата. Паралелно се продаваат артикли со сомнителен квалитет и без било каков документ за потеклото на истата.